Фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари, на покана од страна на националната координаторка во Министерството за труд и социјална работа на Црна Гора, беше посебен гостин од регионот да присуствува и да земе учество во културно-уметничката програма на отварањето на најголемиот во регион дом за стари лица во општина Никшиќ во вредност од околу 5 милиони евра, заедно со збратимениот ансамбл од Биела Херцег Нови, од Игало Подгорица и Рожај. На настанот присуствуваа министри, шефови на делегации, претставници на Развојна банка на Советот на Европа, како и делегации од општините Кочани и Зрновци, кои имаа дополнителни средби со градоначалниците на Цетиње и Подгорица. Членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов слободното време го искористија за прошетка низ убавините на Никшиќ и до манастирот во Острог. Ансамблот продолжува да биде репрезент на изворниот фолклор и да биде мост на поврзувањето на општините Кочани и Зрновци со општините од странство. Претседателот на Советот на општина Кочани, заедно со градоначалникот и претседателот на Советот на општина Зрновци, остварија и работни средби со заменик градоначалникот на општина Цетиње и со претставници на главниот град од Црна Гора Подгорица.